Dobili smo i drugog polufinalista ovogodišnjeg Soccer Bet Kupa prijateljstva, to je ekipa Borca iz Banja Luke, koja je minimalnim rezultatom savladala Akademiju Pandev, a sa nama je Martin Alagiozovski, trener futbalera iz Makedonije. Martine, jedan gol ste primili na ovom turniru i on vas je poslao kući. Pa da, no malo nevnimanje kaj našta ekipa. Odmah primivme gol na takvi utakmici i ova je голема грешка, но што е тука, се учи од грешките, главата горе, изигравме пак перфектен надпровар. Кај мене кој тренер ми се допаѓа што овие момци изигра за неполни 5 дена, изигра 3 утакмици перфектни, интензитет перфектен, денеска имавме и посет, цел игра беше наша, имавме 4 шанси за гол, видовте и во 200 минути имаше само со приеми да е потвори, но тие се млади играчи грешат, се учи од грешките, главата горе и одиме понатаму, ќе се одмориме добро и ќе стартуваме подготовките за наредна сезон. Ono što smo svi primetili ovdje i što smo svi komentarisali, svake godine ste sve bolji i ove godine ste napravili iskorak, prvi put ste stigli i do knockout faze. Nadam se da se vidimo i sljedeće godine i da ćemo opet i neke od ovih dečaka koji će imati dovoljno godina da budu tada nosioci igre vidjeti i tada. Pa Maja, kako što rekao, ja sam na početku, nije smo ovdje da robotimo, da treniramo, da može da nosimo dobre generacije dalje na turniri. Isto ovo ta ekipa ima 6 reprezentativce što ne je mala robota. Тоа е да се надоградуваме, да играме, да идеме тука. Ви благодарам уште еднаш на поканата, да доаѓаме секоја година, но пак ќе кажам да не бидам коректен со изјавата. Мислам дека најслаби поединци на ова натпревање се токму судиите. Јас се извинувам за изјавата за нив, но има во секој натпревар премногу грешки што се дозволува дали се преми гол или да довеш екипата противничка или другите да биде пожустрен. Тоа не смее да се дозволи тука. Но што е тоа е, не кукаме ние, наши греши имавме, ќе се анализираме, ќе се подобриме и одиме напред. Тоа е тоа. Радиме се на тоа да се и судије поправе и да и оние вежбају и оние учат, и оние се сви млади и раде на тоа. Хвала и ми се и следеќе година.